Владата го усвои третиот сет економски мерки за опоравување на домашната економија во периодот на враќање во нормала по кризата со коронавирусот. Премиерот Оливер Спасовски рече дека третиот сет мерки изнесува 355 милиони евра или 5,5% од бруто домашниот производ, а со тоа ќе бидат опфатени 730 000 корисници. Сакам да напоменам дека сите три пакети за поддршка на економијата всушност во својот фокус ги имаат граѓаните на нашата земја. Нивните работни места, социјалната сигурност, солидарноста и креирањето амбиент за полесно надминување на економските последици од коронавирусот. Дел од мерките во третиот сет кои се директно наменети за граѓаните се: платежна картичка за граѓаните по 150 евра за македонски производи и услуги, ваучер за домашен туризам од 100 евра и домашна платежна картичка од 50 евра. Парична поддршка за студентите и средношколците од 100 евра и платежна домашна картичка од 50 евра. Ваучери од најмногу 100 евра за покривање на партиципација на универзитет, како и сместување во студентски ученички домови и регистрирани сместувачки капацитети за студенти и средношколци. Платежна картичка за студенти и средношколци во вредност од 50 евра за домашни производи и услуги. Викенд без ДДВ за сите граѓани. Паричен надоместок за сите лица кои останале без работа од 11 март до 30 април 2020. Но колку се овие мерки реални за опоравување на домашната економија? Експертот по економија Виса Радеми вели дека ова се популистички мерки и можат да бидат окарактеризирани како обид за купување на гласачи. Лерија е вотове на кој не зедеве, само тепер група интереси ти блеши, ман фунтов и тоа зедет. Кјошт формула е ветме, блеј медијат, блеј студентат, блеј пензионистат, мон важдојше да ни катар вечар ташам. Нандркоќе на куриста, кето тире маса е популистике, по хум билчење економике, фучија, блеси шетајат, умен економија, умен сектори приват. Реагираа од ВМРО ДПМН. Оттаму велат дека овие мерки не се мерки за помош на граѓаните и оние кои се погодени од кризата, туку како што велат, мерки за подкуп на граѓаните, односно гласачите во пресрет на планираните избори.